Во постела повеќе од две недели без никого покрај себе во трошна кукичка која е пред распаѓање живее Кире од Кочани. Откако му се слошило и паднал на улица во центарот на градот, неговиот тек на живот добива сосем неочекуван правец. Останува неподвижен, нема семејство, па чека соседите да му донесат парче леб за да преживее. Понекогаш го посетува неговата пријателка со која заедно како деца израснале во дом, па сега двајцата во тешка животна ситуација се подкрепа еден на друг. Лошо ми е, лошо се подбери пред мене, во Трговски да спадам, да има нешто во главата. Ој добра брза помош, стари ми не си потребната помош ми да падам на плочките и не може да се освестим 2,5 сата. И измести ми се раката бе за штип, да ме наместите и изведи фланкетата прелеви, защото не може да дишам от дека. Скешена ми раката. Никой не ми помага, един ми са осъдени кубиши Кичо Лазаров и Дени. Со трапика ще метам со благородна вода. Господ здрави, нека му даде со една чаша сабајле и еден лимон. Го успеши во цел организм и умот ми го праќа свеста. И успеши во телото, организмот и во крајето и физиолошките потреби. Немам ништо, ни жена, ни мајка, ни татко, ништо. Ни род, пријателите ми се помени. Они ми помагат. Предходно имал социјален стан, ама го изгубилот и не плакал редовно кирија. Сваќајќи ја својата грешка, бара повторно можност да го врати назад станот, кој сега му е потребен повеќе од кога било. Дополнително има потреба од храна, средства за хигиена и парични средства за да може да ја купи потребната терапија. Затоа што го изгуби стан, има социјален стан и не плакал кирија. Не плака кири, не направи обнова на документите за обнова за станот, да продолжам да живеем ми го оцема кржава. И сега овде, како живеете под кирија? Под кирија со 3000 денега, 4750 зима социјална помош. Прочувам ми од облека од шорцеви и долни веш и кебиња да ми се направи со парите средства, ако може за лекарство, да си терапијат, што се пијат. Колку пари фаќа терапија? 4000 денари тоа. Терапијата ми. Целата комплект ќе пија. А од најрата за куна кога ми донесат едене пошто запачки. И тоа не сме легенам сел дека не се оперисам очичка. Хуманите граѓани кои се во можност може да донираат на сметката на Кире, ама со напомена дека истите се за донација, со цел да не се доведе во ситуација да остане и без минималната социјална помош.